Помош со вакцини, помош со храна, помош на секое можно поле каде Македонија не можеше минативе години да се снајде. Čestitam početak imunizacije bratskom makedonskom narodu, svim građanima Severne Makedonije. Želim svima dobro zdravlje, a sad sam se i definitivno smrzao. Živelo prijateljstvo Srbije i Severne Makedonije. Блокада на патот кон ЕУ, навреди, непризнавање на Македонците, непризнавање на македонскиот јазик. България направи отстъпление по отношение на позицията си за официалния език на Република Северна Македония. Изцяло се съобразяваме с решението на Народното събрание. Както знаете, в двустранните си отношения с Република Северна Македония България не признава техния официален език. И преди, и сега, Македония е българска! И преди, и сега, Македония е българска! И преди, и сега, Македония е българска! Две соседни земји, две земји со свои интереси кај Македонија, Македонците македонското. За едните сме бугарска држава, за другите низ историјата сме биле Вардарска бановина. Сепак Србите пријатели, другите, барем последниве години, кај луѓето најголеми непријатели. Според социологот Константин Миновски, симпатиите кон Србија, а антагонизмот кон Бугарија се очекувани. Вели, добрите односи со Србите се уште од времето на Југославија, но продолжуваат и после тоа, посебно последниве години кога Србија ни помага во најтешките моменти од кризата за време на пандемијата. Српската влада со нудењето помош во ковид времето, кога, нели, тешко се снаоѓавме и со вакцини, да имаме еден попозитивен однос кон Србите, значи тоа е еден тренд што трае. Додека пак очекувани се негативните чувства кон Бугарија, која 150 години веќе има јасна негаторска политика кон Македонија. Според Миновски, тоа што го прави официјална Софија последниве 5 години е причина македонските чувства кон нив само да станат полоши и полоши. Како ќе имате вие добрососедски односи, доколку не ви го признаваат јазикот, не ви го признаваат народниот идентитет, не ви ги признаваат народното творештво, не ви го признаваат името, фактички сите елементи што влегуваат во она што се нарекува определба на една нација, освен територијата, сметајќи ја за своја, нели, тука треба да има задршка, ништо не признаваат. Инаку симпатиите меѓу Македонците и Србите се обострани. Според истражувањето на српската младинска организација Покрив, младите Срби најмногу ги сакаат Македонците и Црногорците, додека најмалку симпатии покажуваат кон Албанците, Бугарите и Хрватите.